Компаниите во Германија се се повнимателни во врска со нивните планови за ангажирање на персонал. Барометорот за вработување на ИФО, кој известува за намерите на германските компании да вработат нови работници во следните три месеци, падна на 93,7 поени во октомври, што е негово најниско ниво од јули 2020 година. Во секторот туризам и информатичка технологија се уште има побарувачка за нови вработувања и се очекува трендот на бројот на вработените да остане непроменет.